Улицата Горно Лисиче по целосната реконструкција денеска беше пуштена во употреба. Станува збор за една од најголемите улици во населбата Горно Лисиче, на потегот од 12-та македонска бригада до црквата Свети Петар и Павле. Вкупната должина на реконструкцијата што ја опфати улицата изнесува околу 1,7 километри, со вкупна вредност од околу 14 милиони денари. Минатата година со премиерот Груевски најавивме дека 48 локални патишта ќе бидат завршени. Јас сакам да информирам дека сите 48 локални патишта што беа во нашата програма се целосно завршени. Само во општина Аеродром минатата година инвестиравме преку 20 милиони денари, што со одличната соработка со градоначалникот Ивица Коневски успеавме да ги реализираме овие два капитални проекти за самата општина, но сакам да информирам дека од 2010 година па се до денеска имаме изградено преку 404 локални патишта во цела Македонија, или преку 740 километри инфраструктура. Зборувам за локална патна инфраструктура. Или во вредност тоа е околу 65 милиони евра. Ние ќе продолжиме со реконструкција, рехабилитација на локални патни правци, на регионалните, на магистралните, на изградба на автопатите. Општина Аеродром оваа година објави тендер за целосна реконструкција на улицата Ѓорѓи Капчев. Ќе продолжиме и понатаму во 2016 година заедно со Министерство за транспорт и врски, заедно со Владата на Република Македонија на целосна реконструкција на улиците во Горно Лисиче и во општина Аеродром. Очекувам до крајот на 2016 година да се заврши со реализација на сите овие проекти кои што ќе бидат отпочнати оваа година на задоволство на граѓаните на општина Аеродром. Со реконструкцијата на улицата Горно Лисиче, граѓаните од оваа населба очекуваат да се подобрат не само условите за сообраќај, туку и безбедноста во целата населба.